I sad kam da kažem ovo, vidite me, jasno da ne je to dobro, sentimentalno mi je, sveko pat kad vidim sentimentalne gluposti, da ne može da imam potragite na moje to življenje do svega što. Dobro, to je kako imat jadni Vukovarčani koji sve nema da ga ima, more grad. Работата овде кога се изгради еден Белеград, едно предимензионирано, непотребно предимензионирано, непотребно предимензионирана концентрација на луѓе во еден простор кој и изгуби својата природна околина на која може да биде, да се наведе секој пат прирака во случај на големи несреќи какви сега што се случуваат. И ке се случува сигурно во историјата на овој град. Работата беше дека оно е мал град од 50-60 илјади становника пред војната, па после војната до 120 илјада становника. Тоа сепак на крајот увидаја дека тоа е град над градови, голем град, за кој се пеени песми, за кој му се восхитувале луѓето. Од античко време, вијадуктот само сведочи или театарот, античкиот театар, таму што уште не е ископан, за жал, наравно, дека античкото Скопје било град бре. Понатамо, во средните векови, без оглед што е туѓи, тоа обше не е ни важно, ова било царски град, овде живел цар, бил крунисан цар. Николомини се диви како изгледа. Дури и пред тоа се мисли дека Јустинијана прима е во Скопје. Кажи го Турчинов, с кој не опишува нашата чаршија била... Евлија Челебија. Евлија Челебија. Нормално, му се восхитувале на овој град. Као град. Тоа било град. А сега не е работата во зградите, може да и дотидне до бестрага, небо под облаке, шо викаме. Не е град, е бескрено поселјачен во најнегативната конотација на поимот селјаште. Се вратило некаде во некој времења, кај што никој на никого ништо праи со овој град, било што сака. И за жал, онај градски, онај кој преку кого се очекува, нали, да некаков прогрес, да се допре бар до таа трета технолошка револуција, се враќа, ретерира. Ова општо сиромаштво кое не погаѓа сите, тоа е заедно со тој менталитет кој е уселен во градот. Кај што се рушат, викам, елементарните принципи на градска толеранција, т.е. на еманципираност на едно ниво, кај што би се возможило да дојде проблемот на многу повисоки нивоа на што се наводјаме, се враќаме, ретерираме назад. Сиромаштвото е најстрашна работа која може да го погоди некоја средина. Денеска, вика, биди богат, сака синот да му свири на клавир, мајката, или виолинче, мајката. А за тоа да свири детето мора да има средства да речеме да плати професор, да го прати, да плати школа, да плати школарина, да го водиш бензин, да го носиш детето. Кај нас не постои појам, да речеме, соба, библиотека. Такво нешто кажеш, види богати, сакам библиотека, види мајката. Не, има, на времето се купуваа книги према регалот, мислам, според бојата да. На метар. И дужина е метар и 20. То, појке нема, не ти е треба. Сака да чита, види Бога, сака да чита, че. Знај ли да го отисне прст? Шо му треба пајте? Сега сме, овој град, сега се наводја, ние као целина, во една бескрајна голема несреќа, која се вклопува во една економска катастрофа во која се наводјаме. Кај што све ќе настане вака и сега ќе настане сега 10 години која ќе се прават грешка до грешка и ќе се низе као монистра, овака да се направи добар герндан кој ќе не угуши.
Pa posle, znači, se potrebni 10 godina da se oslobodiš od toj mentalitet na srednje vekovije na koje se vraćamo. Vi kad rekao ran kapitalizam, ne dušo. Sve ušte smo vo rodovski odnos. Vo gradot mora da je se ubavo. Mora i zgradata, i ulicata, i ogradata, i lugeto, i alištata na njim. Go parafraziram, kje reče Čehov, da go parafraziram, ruski od grad na 19. vek, ona zabit vo koja se zapatil Čičikov da kupova mrtvi duši. Pa neka dojde ovde ka me, kje kupuje živi duši koliko saka, u bescenje za 100 marki.